които са направени така с една луцидна доза на хумор. Значи има една двусмислена ирония в сето това. И майстор, значи учител, който е Серафим, го толкова Петър Тамелковски, да. И Чиракот, ученикот, толкова на страна на Родан Велявски, се доста енергични и доста субтилни во играта. Тие дават абсолютно максимум и во оние сцени на кризни моменти, кога се соочуваат со оние насилства, кога доаѓаат авџите, бурите и со тие моменти на прелевање на реалното во фантастичното, кога се соочуваат со тие надреални некои појави, некои существа и се до расплетот. Сметам дека постои една драматика, една консеквентност. Многу мина не очекува дека една таква мала екипа, предводена од мене и од камерманот, тогаш, односно директорот на фотографија Александар Касапинов, ќе ми извлечеме една визуализација, малку поинаква, подзасилена и од тие технички перформанси со кои што располагавме, камерата дигитална SX, и постпродукцијските можности, што беа безпрекорно искористени од страна на монтажерот Дилавер Мустафа и секако мощна сугестивната музика на Димитрија Божаровска. Користиш и доста флешбек секвенции и секвенции на сонлив, од сонлив реон во овој филм, така што имаме поигрување и на други рамништа со кои што овие монтажните потфати секако убаво и соодветно ги имплементираат. Напомена дека наследе сите превирања помеѓу комитите, турците, ловците на уцени, значи целиот тој хаотичен сплет се фрлени ликовите на Серафим и на Фидан, неговиот помошник. Меѓутоа имаш одличен кастинг, Петар Темелковски и Петар Расовски. Мислам, одличен. Бранко Дебранко. Дефинитивно живи улоги, кои што излегуваат дори надвор од самиот екран додека се гледат. И одличен спој, балансираност помеѓу комичните и трагичните елементи пред се за задржување и на вниманието на секој гледач. Меѓутоа, баш го коментиравме со еден мој пријател, кој исто така и љубител на филмот. Самиот епилог на филмот е доста суверзивен сам по себе, баш поради тоа што веќе филмот е од 2002, така што спойлерите нема да ви значат ништо, може да го дебатираме и самиот крај. Финалната следба помеѓу Чиракот и учителот е доста индикативна со тоа што мистеријата која што има самиот Серафим има голема тежина и прашањето, екзистенцијалните прашања кои што ги поставува неговиот Чирак, на гледачот му сугерира дека има подлабоки причинители зошто и кое е значењето на неговиот учител. Така, тој е дидактички крај. Значи, да. Самиот крај подучува и му дава дознаење на Чиракот дека сепак не постои бесмртност, така човекот е земно битие и дека грешките надоаѓаат во текот на еден живот, на една кариера со подеми и падови, и не е битно, не е пресудно во тоа на колку човек е стар или млад. Так, знаеш, и тоа е таа она воспитна димензија која што ја кажува Серафим. Значи, Серафим е еден лик прототип на човек кој што патува низ времијата. Така. Значи, тоа е вечен патник низ времијата. Во временски. Тој го толкуваме од оној симболички или од фродистички аспект. Тој е истеруваш на злото, на таложено на ова тло, на Балканот, или Балканот како магнет, на тие негативни гравитации. И тој се обидува цело време да го истера злото од нашите краишта, некој пат со залажување на тие златни, сребрени, бронзени куршуми, некој пат може би со некоја друга илузија, со други поинакви средства. Меѓутоа, искреноста што ја има неговиот сопатник, Чиракот, ученикот, Фидан, е нешто што е поука и
Evo ti kažem, znači, nešto što treba da bude normativ. Normativ, da, za sve koji, koji što saka da dosegne ko nešto vozvišeno, ko nešto nedopirljivo. Sjepak, čovjekot je čovjek. Znači, neko je bitje koje što je supermensko, znači nešto što je nadmokno, da, ne je nešto što je gore. I mislim da zato to i nastraduva, bo to je, mm-hmm. to je njegov tragičen kraj, to i nastraduva bo vodata, bo rekata, kasna tot zmija, znači otrovac se širi, juta, to je otrov je olicitvorenije na sve to zlo, znači to je žrtvata, sepak, to je žrtvata, međuta vremenjata i premrežijata ne gi birat žrtvite po mladost, da je se mladi ili odrasli. Sepak sudbidata taka odbrala migoti momentot da vo toj nastrada po mladiot, a Serafim monumentalno zaminovan ili na toa movče, na mostot, kako premostuvanje povedio neko je minato vreme, neko je minata epoha i neko je idnina koja što je opovedena. Stvarnost, smetam deka go zaokruživme na toj koncept, neli, na vampirđijite i za oni isteruvači na taloženite zla. So, tokmu, toj projekt vampirđijata i mislam deka toj si ima svojata misija ovo ta televizijska, filmska kinematografija, po toje što je mnogo gledan i mnogo ovakav pozitivno komentiran projekt. I do den denes ja vrši svojata funkcija i kako što samiot vampirđija potencira v ovoj film, vo Makedoniji ima mnogo vampiri, samo nema koji da gi otepa. Da, to je jedna.